Почитувани граѓани на Република Македонија, од денеска Македонија оди само напред, а граѓаните нижат уште еден голем успех. Честито, Македонија! НАТО одлучи да биде врачена покана да станеме 30-та членка на Алијансата. Ја добивме поканата да станеме сојузник на најсилните земји членки во светот. Ова е покана за полноправно членство во водечкиот сојуз за мир и безбедност на меѓународната сцена. Дочекавме уште еден голем ден. Ги остваривме нашите заеднички стратешки цели, нашите заеднички сонови и надежи. Да продолжиме да чекориме со следната голема одлука, кога повторно ќе кажеме да за нашата иднина, да за македонската иднина. Почитувани граѓани, ве повикувам во сабота, на 14 јули, да прославиме заедно низ градовите во Македонија. Владата подготвува прослави во 15 градови, каде што со домашна музика ќе си честитаме, затоа што одиме напред, затоа што Македонија влегува во НАТО и чекори кон Европската Унија.